Безбедноста на децата и младите во сообраќајот представува приоритет на сите општествени чинители, а постојаната сообраќајна едукација ќе доведе до намалување на бројот на загинати и повредени деца во сообраќајните несреќи. Вака истакна првиот човек на Советот на општина Струмица Јосиф Христов, кој денес присуствуваше на традиционалната сообраќајна воспитна манифестација Детски семафор, која се одржа во основното училиште Видое Подгорец во Струмица. Сообраќајните надпревари на учениците од основните училишта имаат за цел пошироко да ги ангажираат учениците за стекнување и проширување на знаењата од областа на сообраќајно-техничката култура, како завршен дел од работата на сообраќајно-техничкото образование и воспитание на учениците, изведена низ редовните наставни содржини и воннаставни активности. Безбедноста на децата и младите во сообраќајот представува приоритет на сите општествени чинители, а постојната сообраќајна едукација и промената на навиките и културата на однесување во сообраќајот се главните инструменти за унапредување на сообраќајната превенција, за намалување на бројот на загинати и поверени деца и млади во сообраќајните несреќи. На надпреварот учествуваа 62 ученика од 11 училишта од општина Струмица, Ново село и Василево. Според правилата на надпреварот, учесниците во првиот дел се проверуваат теоретски, а во вториот го изведуваат вештото возење со велосипед. Тие се поделени во мала и голема група. Малата група ја сочинуваат ученици до 12 години, а големата над 12 години. Конкуренцијата е голема, значи има над 60 ученици кои се спремаат за теоретскиот дел и за практичниот дел вешто возење со велосипед на полигон. И за таа цел општина Струмица преку општинскиот совет обезбеди награди за секој во конкуренција на мала група машки и на мала група женски, голема група женски и машки. Се надевам дека учениците доволно се спремија за овој надпревар и се верувам дека ќе победат најдобрите. Ние како општина Струмица пред 2 години имавме државен победник, значи во оваа конкуренција. Минатата година не се прославивме многу, меѓутоа се надевам дека оваа година децата сватија дека треба со повеќе вежбање и повеќе учење да ги совладаат вештините на велосипедизма. Учениците кои постигнале најдобри резултати ќе учествуваат на регионалниот надпревар, кој треба да се одржи на 7 мај во Струмица.